Помалите партии кои се дел од владеачката коалиција најавија дека се осамостојуваат, односно дека ќе делуваат независно, но истовремено рекоа дека ќе го поддржуваат мнозинството. Еден од нив е Павле Трајанов, претседател на Демократскиот сојуз, Маја Морачанин и Мирослав Богдановски од ДОМ, како и Боби Мојсовски и Моника Зајкова од ЛДП. Дали се ова калкулации пред локалните избори или сепак желба политички да се действува самостојно? На оваа тема се разговараше во вчерашниот магазин Клик Плюс на ТВ21. Председателот на ЛДП Горан Милевски вели дека се уште се прават сондажи во општинските организации. Нека дека можеме да направиме меѓу 50 и 60 листи. До средина на март овој процес ќе заврши и во текот на март ќе донесеме одлука. Мојата желба е да настапиме самостојно, бидејќи како партија вие морате да се промовирате кај граѓаните. Вие морате вашите идеологија да ја промовирате, да добиете нови членови, да добиете малце свежина, бидејќи долгорочното коалицирање со било која партија вас ве прави непрепознатлив на политичката сцена. За самостоен настап, ДОМ ја донел одлуката на нивниот партиски конгрес. Тоа се одлуки кои што сме ги донеле и минатата и предминатата година на стратешко планирање на партијата и ние веќе сме започнати со подготовките за настап на локални избори. Сметаме дека е тоа добар начин секоја партија да си ја представи својата програма пред граѓаните, да си добие поддршка онолку колку што ќе добие. Ваквиот потек на коалицијските партнери, премиерот Заев ја оцени како легитимна, но дека моментот е несоодветен, пред се и поради тврдењето на опозицијата, дека власта нема стабилно мнозинство. Сепак од овие партии тврда дека немаат намера да преговара за ново парламентарно мнозинство со ВМРО-ДПМНЕ. Вчера и председателот на парламентот Талат Џафери потврди дека добил писмено известување дека ќе делуваат независно од пратеничката група што ја предводи СДСМ. За сега, рече тој, нема најави дека тие ќе формираат пратеничка група.